Спасовски, за сите оние работи кои што ќе дискутираме како наследство на партиите, ја повторно ќе кажам, жалам што на тие четири-пет настани сѐ уште правите политика. Но вие сте најсоодветен само едно прашање човек да ви постави и сите тие прашања да ги затвори. Кој одговараше? Само тоа кажете. Кој одговараше? Ете, и за црниот понеделник, и за, кој одговараше? Сега не можеме ние тука да правиме анализа на работите. Јас не го оспорив вашето право да поднесувате амандмани, поднесувајте за што сакате. Ама има нешто што во политиката се нарекува кредибилитет. Ме разбирате? Еве, ајде да го излеземе од овој амандман, да ви дадам хинт за наредните. Имате поднесено неколку амандмани за Куманово. Сте биле секретар на општина, па пратеник, па министер, па премиер, па повторно министер, па сега сте пратеник. Господине Спасовски, за тој кредибилитет јас зборувам. Ме разбирате? Благодарам.